Кај реков намерно се погледа тој кадар ми недостасува, искрено ми недостасува кадарот во кој што сакам да запеам. Ми треба само ми требаше матрица да подготвам. Сега, ама сега ми даваш идеја. Тоа следна седмица да го направиме да вклучиме некого со гитара видео, па јас тука некако да се синхронизираме. Си се, се э, надополнуваме со, со Марина, видеќи во последен момент нели, ли моменти. И некој да, обично така, тој беше кадрат кога ги представувавме нашите музички соговорници, музички, музички гости и некако нели така најавувавме обично 90 минутната нова епизода на, на Телма Телевизија. Мегу и во овој период нема да изоставиме и спуштиме да имаме повторно денеска музички артисти на, на денот. Така што е, ве, отамо, ке започнам, дека денеска директно студио во Скопје и ако повторно ќе кажаме дека ова особено за културните музички филмски уметници е период во кој што апсолутно мислам дека не права тотална хибернација туку напротив работат креативно и се изразуваат во своите студија, така што денес од скопското студио ќе ги ке ни се вклучат и нашите IQ нашиот познат тандем кој што пред официјално две години официјално од ова студио дадовме нели она што се вели како поддршка пакетот на убава евровизиска приказна кога и IQ ја претставува Македонија на европскиот избор меѓутоа нели генерално на каков начин бидејќи во непосредна близина нели со минутажата и денес на на 90 минути само што се слушнав и Марија и Бојан во моментот работат на на нова музика така што точно од студиото тој ме прашува дали може од од студиот зборам со задоволство така што ќе биде фино да ги вклучиме и така одамна не сме се поздравиле не сме се виделе така што еве ќе можеме денеска тоа да ви го представиме и виртуелно. Како и да, ја се надем дека сте во моментот, може би, многу минут вас на Телма Телевизија. Да, еве сега Марина Велид не открива и сеге, мегуто таа ме праша дали надвор е сон, човес, Толку не толку бидејќи го подготвав сценариото, меѓутоа, со оглед на тоа дека имаме нели наши дами Ирена и Елена кои што работат нели за тековното известување за временската прогноза и се во светот на метеорологијата, колку има прилика да јуни ке биде како една ups and downs, или подани падови во поглед на амплитудата, така што јуни месец веројатно ќе биде и врнелив со периоди на сонце, всушност како што ги имаме нели и нели од самиот почеток на овој месец јуни, но како и да е официјално нели и кон крајот овој месец календарски влегуваме во летото, така што верувам дека ќе имаме и оние пеколни скопски лета со оглед на тоа дека нели повторно статистики се а, нудат низ медиумскиот свет дека може би ќе имаме повторно статистички гледано можеби најтоплата година последниве последниот половина век и така натаму. Меѓутоа, за метео прогнозата, еве, ќе информираме во текот на денешната наша тековна програма, како што открив курсот само околу околу програмата на 90 минути, ќе почнеме со IQ, така што со музика, а ќе продолжиме во полето на модната сцена кај Во последниот миг ја дознав дека и се случило на некој начин онлайн, виртуелно, како и многу настани кои што некако ги адаптираа со сема тие нели физички сценарио, особено или модниот викенд каде што години години го уживаме барем две децени и кај нас на нашата модна сина и така што во последен момент и миг дознав до дека модниот викенд се одржал меѓутоа нели виртуелно со куси настани кои што биле представени повторно нели македонските модни имиња. Така што со една од нив, една прекрасна дама за прпат во премирни 90 минути ќе имаме и воопшто ако не се лажам досега на Телма, Стефанија Насеска, може би за оние кои што го следат тековно 21 првото издание на Скопскиот моден викенд, ја забележана изненада нова модна колекција која што беше и тоа како поздравена, така што денес и пред очите на Телма, пред очите на нашата јавност или пред вам како наша публика, ќе го последното модно парче, односно нели целата нејзина нова колекција која што беше соработен наслов како Candy Love, новата колекција на Стефанија Насеска денес примерно ќе ја презентираме всушност нели на а, Телма Телевизија. Инаку, ке, говориме генерално со, со Стефанија за незините модни почетоци кои што се случувале, случувале, во студентските денови тоа на Академија Италијана во класата на истакнатите Никола Ефтимов и Росица Мршич кои што сме ги имале во нашето студио неколку пати, особено нели Никола Тимов. интересно е тоа што Та, ако не се лажам, имав последно, нели во декот на денот имав прилика да прочитам дека работела во со некаков бренд во Соединетите американски држави, на што точно со, нели работела и со кого се работувала ке ке говориме и какво искуство било генерално нејзиното можеби и приватно и професионално нели патувањето генерално во Америка, па и да се направи некаква компарација. Можеби за жал денеска особено со американски држави постојано слушаме лоши вести, меѓутоа ние ќе гледаме нели повторно некако да Барам на денот да му дадеме една, една, позитивна насака. Така што верувам дека ќе ќе уживаме со оваа нејзина приказна за патувањето во, Америка, за колку може би младите луѓе дизајнери кои што се нуваат, на каков начин може би да ги стекнат своите искуства, можеби некои препораки кои што ќе ги даде. И ете, генерално, за почетоците, за творењето во овој период на светската пандемија, како може би се адаптира и генерално нели, еден моден дизайнер кај нас. За крајот, нели, го резервираме повторно на нашиот Јосиф Дамјанов кој што ќе ги даде оние правилни препораки за здравата исхрана, здравите навики генерално или за, за нашето функционирање во текот на денот. Знаете дека Еск Јосиф е неговиот социјален профил на кој што може да му ги поставите прашањата. Секоја среда во 90 минути на телма да ги дознаете може би одговорите, тој постојано комуницира со вас. Меѓутоа јавно нели тој ја користи ова а, медиумска платформа на на телма, односно 90 минути за да може нели да направи една колаборација со вас и некако нели таа тесна врска која што има со вас од социјалните префрли и телевизиски за да може вака некако и по поблиску од близко може би да се запознае со, со вас, меѓутоа и нели и да ви одговори на вашите поставени прашања. Јосиф Дамјанов некаде околу 15 часот денес на Телма телевизија. Може сега да ја побараме двојката. Да, во двојка се уште сме. Ова е нашата уметница, поточно уметникот на неделата, така ги започнуваме и овие 90 минути стандардно. Така што Христина Зафировска ќе ве поздрави следниве 4 минути на на Телма, потоа неколку информации во градскиот информатор кој што ќе ги понудиме на оваа денешна дата, поточно 3. јуни среда на тела. Бидете со нас. Кристина Зафировска, нашиот уметник на оваа работна седмица со 90 минути Телма Телевизија. Веќе следна седмица, договораме се како уште еден уметник кој ќе ги представи своите дела пред очите на јавноста, како што кажавме пред вас, да ми господа, инаку во последен момент, нели бидејќи еден ден се велеше дека ќе ги отвори Хрватска границите за Македонија, еден ден не, така што последните информации кои што имав прилика да прочитам, да, на списокот не е Македонија конкретно за патување во Хрватска, со оглед на тоа дека, нели, ке имавме една која што ке беше апро Европа, нели, бидејќи Хрватска е повторно ставена во 20 најбезбедни и најдобри европски дестинации, нели, пост корона и, и за туризам, така што во овој момент Forbes ја постави Хрватска со дури три дестинации за кои што ќе говориме во следниот градски информатор, меѓутоа би сакал само да сподлам пред официјално нели за да ги погледнеме на косо, барем во три минути убавините и плажите на на Хрватска. И јас предлагам сега да а, Дадем информација апропо Оскарите, бидејќи со оглед на тоа дека уште сега нели полека полека се подготвува најчесто нели сценаријата и на кој начин можеби првите филмови ќе бидат со своја номинација, меѓутоа знам дека последниот месец и Оскарите беа во голема дилема нели што да прават можеби со 93-тите Оскари кои што би требало да се случат или ќе ќе се одложат целосно во текот на февруари 2021 година, бидејќи кризата токму со пандемијата продолжува особено да влие на забавната индустрија, тоа како сме сведоци, иако нели голем дел од рестрикциите се олабавуваат, нели како што гледаме граници се отвораат и така натаму, меѓутоа сепак кога ќе дојде време за Оскарите 2021 година, работите веројатно ќе бидат малку поинакви од колку нели на претходните церемонии, еве малку ќе се потсетиме на минато годишното издание. Еве што до сега се знае за промените. Церемонијата дефинитивно може да биде одложена на Оскарите. Во моментот емитувањето е, е закажано може би со најраниот датум на остварување на Оскарите. Ако добро помнам уште кога говоревме се секи амнели во студиот и кога ги објавувавме номинациите за Хан и Медена земја со Миланка. 28. феврари 2021. инаку е датумот. Меѓутоа странските медиуми известуваат дека церемонијата ќе биде веројатно одложена. Сепак не се знае за, за кога возможно велат да се знае каква ќе биде ситуацијата, новите сценарија, или ситуацијата, знаеме дека сакаме да го прославиме особено филмот, но не знаеме точно во каква форма можеби ќе биде прославувањето, изјави официјално и претсателот на самата академија. Нема да се бара уште еден податок филмовите да бидат прикажувани на кино како досега, со оглед на тоа дека нели киносалите во голем дел од светот ако не целосно се во моментот нели прекинати со своје редовно прикажување на репертоарот. Предходно Скаритен ви бараа сите филмови да бидат прикажувани во кината, поточно да бидат прикажувани во комерцијално филмско кино во округот Лос Анџелес во нели квалифак... квалификациски рок од најмалку 7 последователни дена, а во тој период проекциите требаше да се одвигуваат најмалку три пати на ден. Така што во април Академијата објави дека на 93-тото доделување на Оскарите филмовите кои што претходно имале испланирано кино примера, но првично беа достапни на комерцијален стриминг, може да се квалификуваат. Овој исклучок ќе заврши од како кината ќе бидат отворени за Целата јавност, категориите најдобра монтажа на звучни ефекти и најдобра монтажа на звук ќе станат само една категорија. Значи некако до сега. Како што велат и од Академијата, категоријата ќе го признае најдоброто достигнување во звукот што ги потенцира тимските напори. Кога сме веке кај звукот, од таму велат категоријата најдобра оригинална музика, сега ќе бара 60% од музиката да биде оригинална и за да може да се квалификува, а во продолженија и франшизи околу 80%. Проценти. Тоа се новите правила. За разлика од искучокот за прикажување во кината, овие измени се чини како што барем засега сега гледано веројатно ќе останат за следните продолжение нели на Оскарите кои што начекуваат следнава деценија. Промена во категоријата на добар странски филм исто така ќе трпи ова 93-то издание доколку нели за случи на каков начин ќе се одвива. Бидејќи колку што има прилика да прочитам, членовите на Академијата а апропо промената во категорија на добар странски филм ќе може да гласаат во прелиминарниот круг токму за оваа категорија, во која што беше вклучен нели и нашата прекрасна филмска продукција и екипа поточно на земја Ханелен. Крис Рок и Стив Мартин, фантастични актери кои што меѓу другото нели има прилика минатата година малку да ја анимираат светската јавност со оглед на тоа дека вторпат чинам во историјата на Оскарите на минатата година немаше домаќин нели на, на шоуто, поточно нели самите презентери беа со свои досетки, анекдоти и тие некои диалози, а, поточно нели во име на наследната категорија и номинација некако дава некако илустрација и ја анимираа нели публиката во а, на доделувањето, меѓу друго, меѓу другото и на малите екрани. Кога сме кај филмските студија и генерално кај филмот, една убава информација е дека нели како што многу мина се стопирани со своји филмови премиери. Знам дека пред некој ден со мој пријател говоревме бидејќи ја слушавме случајно Berlin и Take My Breath Away и знам дека година поточно сега во јуни требаше да се случи второто продолжение на а, Топ Ган, филмот Топ Ган, каде што Том Крус нели го глуми или го екранизира ликот на Маврик, по цели 35 години паузи, баш говоревме дека во декември ќе се случи премиерата, меѓутоа големи филмски студија веројатно полека полека ги најавуваат своите стартни позиции за повторно да влезат во студијата и да ги до реализираат можеби веќе и а, на половина што беа паузирани меѓутоа и новите филмски проекти. Кога смекај продукцијата на најновите холивудски филмови кои што се снимаат во Велика Британија започнува порано отколку што мислевме. Конкретно веќе ке погледнеме некои инсерти, го извеѓв како а, еден од фантастичните мои омилени филмови The Maze Runner, не знам леку, дали сте го погледнале, имаше свој... Но, два но, дела така што е една препорака но, од мене. Инаку Guardian пренесува дека Велика Британија особено подготвила препореки кои што ќе има возможат на филмските и телевизиски продукции во земјата да почнат веќе или да проложат со работа и своје снимање. Британската филмска комисија и Британскиот филмски институт ги подготвиле препораките, а тие биле одобрени и подпишани од Британското министерство за култура, медиуми и спорт, како и од областените државни здравствени органи. Инако според препораките, продукцијските куки кои што ќе бидат одговорни за да се задржи физичкото дистанцирање помеѓу да обезбедат и тренинг за безбедност и да прават тестови за температура со овие на некој начин и препораки. Големите продукци, продукцијски куќи, како што се uh, Warner Bros., која што го снима, да речеме, новиот филм за Бетмен, uh, ке може да продолжи со снимањето кое беше прекинато поради uh, пандемијата, така што Ке, ке, имаме прилика еве да се надевам да да бидеме и сведоци на повторно светски премиери продукциските куки на престана со снимање генерално во цел свет на средината на месец март минатата година кои филмските компании потрошиле рекордни 3,6 милијарди фунти конкретно за снимање филмови и серии меѓутоа нели говориме овој пат само за сината во Велика Британија така што еве убава вест официјално некои од филмските хитови продолжуваат со својата работа Така што, одлична информација за овој 3. јуни. Кога сме кај Хрватска, јас предлагам сега барем на момент да уживате со оние хрватски клапи во позадина таа музика, меѓутоа сите оние прекрасни барем на кусо плажи кои што апсолутно некако ќе не нивоцираат спомени од времето на Југославија или во нели период кога сме ги посетиле барем овие прекрасни хрватски острови и дестинации, бидејќи американското списание Forbes официјално во 20 најбезбедни и а, најдобри европски дестинации, Конкретно поскоро на патување и вклучува дури три хрватски дестинации. Тука се Загреб, Сафтат и Риека. Ова официјално го објавила и на родини, директорка на представништвото на ХТЗ во Нјурк. Форбс наведува дека Европската организација за најдобра дестинација издвојува 20 европски дестинации за годинава кои намалку биле погодени со коронавирусот, а кои ги предлага како поволни дестинации за патувања следниве месеци кои што ни се пред нас по точно летниот период. како вели и директорот на Хрватската туристичка земница, господинот Христијан Станичич, вклучувањето на дури три хрватски дестинации на списокот на најбезбедни европски дестинации го потврдува меѓународниот статус на нашата земја како квалитетна и безбедна туристичка дестинација. Погледнете ги само плажите, и уживете малку. Вели, која ги има сите предуслови за безбедно одвивање на туризмот токму во наредните месеци во Хрватска. На високото трето место на списокот, може да го погледнете и во инсертите некаде, е Цафт, Цафтат, кој е накопишен како една од најомилените дестинации за славните личности. Тука сега кога се вклучени на семените патувања, любителите на особено богами пријатели добрата гастрономија нели тој мирис на на нели морските специјалитети, културата, природата, водните спортови со оглед на тоа дека голем дел од хрватското крајбрежје и генерално инфраструктурата на Хрватска некако возможува да уживаме во водните спортови и сите факултативни излети. Загреб и на кој се најде на осмото место токму на оваа листа и тоа како идеална дестинација за универзално значење го имат како поим City Break дестинации, додека на Ријека, Европската престолнина на културата во оваа 2020-та и припад на 12-тото место на листата. Замислете, од вкупно 20 дестинации од светот, три припаѓаат годинава токму од Хрватското крајбреже. Инаку на прво место, кога сме веќе нели оваа листа на Forbes, на прво место се најде Тбилиси, главниот град на Грузија а свое место на листата се најдоа и дестинациите, поцетуваме уште еднаш, како најбезбедни може би за патување, кои што не беа погодени, нели, особено од светската пандемија, така што следниот период, доколку здравје може, нели, особено Македонија ги има отворено границите, нели, за патување, Односно, големи од европските и регионални земји ги отворат границите за нас, со оглед на тоа дека нели бројката за жал не е воопшто наивна, меѓутоа година во особено нели се препорачуваат. Покрај Хрватска, како што кажавме, Загреб, Цафтат и ири, ири, Риека, тука е Крв, а, токму во Грција, Азорските острови, Котор, тука е секако и Црна Гора, Варшава, потоа Виена, Бохин и Малта, која што исто така една безбедна дестинација и лесно нели да се направат тие конкретно авиобилети, барем некако поучени од искусството, меѓутоа, еве, овие всушност и дестинации се сместо или се најдоа на своето место на списокот, како што кажавме, на најбезбедни и најдобри европски дестинации за поскоро напатување и туризам во Форбс, или она топ 20 листа. Ми се гледа се уште, меѓутоа, сето тоа може нели одблиско да го погледнеме се надам за за време инаку да еве уште пред пет информацијата дефинитивно е со оглед на тоа дека нели повторно ќе кажам секој ден се менуваат препораки и на каков начин ќе се патува и така натаму меѓутоа еве ќе потсетам уште еднаш дека владата на Хрватска официјално најави отворање на на своите граници но според изјавата на премиерот Андреј Пленкович, во Хрватска ќе може да се допатува туристи од само 10 земји на списокот за засега не е Македонија вели дека согласно промени на состојбата со епидемијата во разни земји ќе се менува и за сега утврдениот список на држави од каде Хрватска ќе прима е, туристи. Така што, колку што има прилика да е, да прочитам, особено би се однесувало тоа за Словенија, Унгарија, Австрија, Чешка, Словачка, Естонија, Летонија, Литванија, Полска и Германија. Меѓутоа и, и Црнагора го објави списокот на земјот каде на туристите ќе им биде дозволено да летуваат од 1 јуни, но со сосема исто како Хрватска, Црногорските граници за сега остануваат затворени за македонските граѓани, поточно за нам. Се надевам дека нели тоа може да се промени, сите се надеваме поточно до крајот на овој месец јуни. Ве оставам сега малку да се препуштиме нели на изборот од нашите колеги од маркетинг, поточно комерцијалните партнери кои што ќе ве поздрават како прв блок реклами, потоа за оние кои што ќе ги најавиме како први договорници, не недостасуваат да Белград, доста да ќе ве поздрава со една нивна музичка нумера. Чинам дека оваа песна беше представена на една од главните балкански топ листи. А, најболи беше таа нивна нели, српска верзија, меѓутоа најдобар денеска ја одвоивме како наш музички избор од широката палета и лирискографија на iQ. До 15 часот и 20 минути и денес траеме во новите 90 минути. se razbudam i kažem do се разбудам и кажам добар ден. Е, -е. Си -добар, мој, мак, Ти си најдобар, сите мои маки ти си лек, а тебе не се твоја мене да век. е. -е. убави спомени ми се вратија секогаш велам некако ми се прво мои лични пријатели ми ги тоа апсолутно се меѓу првите бендови кои што имав прилика да ги слушнам во Хавана многу пати сум го спомнал можеби последниве 10 години прв... меѓу првите синглови Glowing Lips и така натаму а она на самиот почеток што го дадовме како нели кадар и тој наш музички ќош кој што особено некако ни достасува ете баш тој Тука знам дека некаде и пред 4, 4 години, 2016-та, тоа баш кажавме, дека IQ нија започна таа некако нова едиција на неутрински емисии, генерално ние како екипа кога влеговме, или како медиумски работници на оваа фреквенција. Меѓутоа, драго ми е што можеме днеска како наши виртуални музички артисти да ви ја понудиме нивната музичка дискографија. Како што кажав, тоа се редки, може би, или раритет уметници што се вели кои што во континуитет добиваме и студиски албуми, добиваме концерти секако и јавни настапи кои што ги имаат и на некој начин некако ни даваат една една фина музичка вибрација. Тоа се случи некаде кон крајот на месец април, IQ беа вклучени и нели во оние уметници кои што беа пропонели култура во време на на корона, прилика да го следите секако и нивниот онлайн концерт, а пропонели она прекрасна врска која што беше нели помеѓу културните работници, музички културни работници и градот Скопје со поддршка нели во овој период на светска пандемија. Меѓутоа, во овој период нели на на карантин и така натаму, додека говорев со со Марија и со Боен телефонски, мислам дека апсолутно мислам во овој период ако некој работи особено, тоа се е, дефинитивно ликовни уметници, филмски уметници, меѓутоа и нашите музички артисти. Многу ми е драго што ве гледам вака фини и убави како и секогаш расположени и овој пат Боки ми види слободно може од студио, а викам со задоволство од студиото на IQ. Ве бакнувам и ова беше ептен многу силен бакнеш. Ве поздравувам од името на целиот тим. Фала, поздрав на вас. Да, и ке ми простите, знаете, јас како монолог, како на радиоска фреквенција ба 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 ба, меѓутоа дадов фини информации и одлично ми е што што ве гледам, што ве слушам дека се е добро Марија Боја. Фала на поканата. Се слушавме се што кажа и можам да кажам дека од 10 работи 10 беа точно. Така, до душа ти секогаш си ми кажал дека по, некогаш подобре ти да збориш од колку јас, така си го памтам. Меѓутоа, знаеш сега се дека си попрецизен кога се навраќаш на годините на, албумите ние си вртиме во глава, дали е тоа така ли? Не, Со Не, е импресиониран колку стари си ти информиран и колку сите информации ги имаш за нашиот бенд тие гледачите да се слушнат како не фалеше са тоа ќе те прашам на кого не испопали толку. А, зад камери, па се изборам. <laughs> Марина <laughs> е зад камерите, ве поздравува. А, инаку, мора да... А, поздрав. Ете, поздрав Марина, да ве слушава ви, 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 мафта. Инаку, во петокот, заедно после три месеци имавме нели емисија да, реагираме, да реализираме, мислам, крахираше програмата. Нито едно вид интервју не можевме со толку лоша конекција, така што п -п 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 да не урачам супер е сега, да сега барам со вас. Да него, се е интересно да Да, него, сериозно, од Колку години има Бојан од првото издавање на, на првиот студиски албум на, на IQ? Glowing Lips, така беше? Првиот студиски албум е, да. Glowing Lips е 2000, супер србано би се викаше албумот, а Glowing Lips беше таја песна од англиски, зашто за прв пат се проби како англиска песна од нашиот бенд. Тоа беше 2009 година. Али ле... We are getting old. Малку, малку, станавме возрастни. А дури јас сум веќе седма година делов дајки. Значи сега така баш да тоа да кажав дека седум години си секако со онаа да. фантастична преработка која што и даде нова свежина нели Боби баш ме да, егале. Само да прашам бидејќи денес со неколку с ваши хитови ќе се подсетиме, најдобар или најбоља беше песна која што беше вклучена во некаква балканска топ листа да ме потсетите? Mm -hmm. баш... Да на MTV. Подаш. Да, MTV. на MTV беше на МТВ Адрија. Сега не дали постои се уште под тоа име, али тоа беше МТВ Адрија. И стигна до прво или второ место и на крај беше вклучена во годишна листа на најдобри песни и од регионот и во комбинација со сите останати светски артисти. Да, мислам дека бей, јас, меѓу последниот бран, да кажам, на песни го фативте со МТВ Адрија, нели има, се секјам, посебни блокови кога доаѓа од екипата тука со продукција, па се снимаше, Патоналиќеот ти дека Има да сме имаме аплак темти, имаме Unplakt, Unplakt, со три песни, тоа беше 2010 или 2011. Леле, ле, цело деценија. Да, да. Знаеш како јас многу често сме говориле со оглед на тоа дека вие особено нели како музички артисти нели и културни работници на оваа наша сцена и пошироко, особено сакате да има нели музички канали, радиски фреквенции, станици, емисии, проекти каде што особено ќе се промовира музиката, бидејќи не одам на вака како како мантра ми остана кога го имавме па еден од ликовните уметници пред можеби 10 десетина дена, кажа за сега можеби не толку милата Америка во овој период што го доживува, кажува дека секогаш културните музички филмски работници први се на, на список за да ги направат добрите позитивни примери во општеството или промените апропо нели да. корона, така што верувам дека и кај нас тоа нели треба да се да се случува. И добро, фино беше тој проект во кој што беше беше вклучена и IQ нели култура во време на корона и супер помина кај кај публиката. Да, интересно беше. Да, да супер. Него го Да, зна, имаше нели повторно една поддршка и баш онака луѓе кои што кои што го следаат се тоа. Не го кажувате што се случува во uh, вашето студио. Знам дека како и секогаш имате период или на, на, на концерти настапи, некогаш не може да се посветите целосно или на, на создавање на нова музика со оглед на закажаните датуми. Сега, како кај сите, така и за нашите македонски артисти, включувате и вас. Моментов сме во студио, за Јас никогаш не сум го посетил тоа ваше студио и му велам им видам на Боен и на Марија, задолжително ќе видам со заштитна опрема, нели барем да ве видам ако ништо друго следни в период. Да, ние ги започваме песните во, во моето нашето студио, сега сме во студио Подрумот и ги финализираме. Така да денеска завршуваме еден сериал од неколку песни. Пас, за два-три сати јавите се готови ги бидат. Сери... Не, сериозно, збориме сега за постпродукција, мастеринг, тоа како оди? Да, баш да, сега, на... се превршува. Постпродукција и мастеринг на последната од серијалот неколку песни што ги правиме. Uh -huh. Се навратиме претходно што го спомна, нашиот мини концерт во рамки на а, култура во време на корона. За нас беше необично искуство бидејќи не бевме од поредките уметници што настапуваа без публика. Фактички ние бевме на една прекрасна локација на Музеј на современа уметност, а меѓу немавме никаква публика и тоа беше еден концерт каде што се случаа и мушички и муви, и комарци, едно за нас ново искуство. Да баш го погледнав концертот и, и одлични кадри беа некако, не знам, вклопени така суптилни, мистични, интересни кадри некако за, некако одговараше се на од сензибилитетот ваш. Направиа некоја магија, мора да го направиа некоја да. магија. Исто како и едно од првите синглови на Nike, така беше? Да, да, е... најпрвиот, најпрвиот. Музичка, да. музичка архива се вели тоа. Не сериозно, а, не знам дали беше Цел ми Baby, може би последниот хит сингл, кој што може би го издадовте или беше преработката на, на Јано Мори, на која што ќе се подсетиме? Да, тие два беа. Јано Мори и Tell Baby. Uh ноеври и декември. Да. Да. Него Боја Марија, кажете ми сварно, последниот период сите, нели како што се стопирани работи, имавте за годинава датуми за концертни активности со оглед на тоа дека знам дека особено нели по учеството на Евровизија Особен имаше нели ангажман да ве, да ве, да ве ангажирате? Имавте една убава турнија низ Австралија, говоревме по Велика Британија, бевте низ Европа. Некој од тие датуми се откажа годинава, требаше да се одржат? За сега да, да се планира. одложени, се. Uh -huh. прва фаза е одложување за сезона Есен-Зима 2020-2021, меѓутоа ќе мора да се прати ситуација. И крајот на 2020 бевме во Македонија доста активни, на некои 15-16 настапи и за овој период имавме закажано колку беа 13 настапи што моравме да ги откажеме до сега. Ова говориме регионално и нели нис други метрополи. Да, да, да. Меѓутоа ќе бидеме на стендбај во меѓувреме си правиме музика, работиме на тоа поле и се надевам дека за брзо ќе се вратат работите во нормала и ќе може да продолжиме on the road. On the road, yes. Знаете како, еве, нели пред да се вклучиме во програма, ви кажав дека последниот период преслушав неколку нови студиски албуми кои што нели ги доживеа, ги доживуваат можеби своите премиери. Не беше случај да речеме, знам дека сме фанови нели на новата мејнстрим музика, така натаму. Дуа Липа имаше нели еден фантастичен албум кој што го издаде, да. така. А, да. Знаете како ми се допаѓа тоа што таа може би да уикенд и уште некои артисти тенденциозно или не некако ја, ја промовира таа ретро ретро музика некако од 80-тите со тие диско елементи на Дуа па тоа ја испадна, потоа нели Леди Гага, Бон Джови и така натаму некои нив не ги стопира, Леди Гага ви кажа дека има фантастичен албум. Не знам дали го слушате новиот сингл со Елтон Џон, има еден нов сингл Rain on Me со Ариана Гранде. Така што имате ли некој музички албум кој што особено некако го го преслушавте последниот период, нешто што така како артисти ви и ви остави впечаток квалитетна работа да го издвоите некој? Има некој дефинитивно. Има, да, мало повеќе повеќето од песните ги слушам мислам, како синглови од повеќе различни артисти во последниот период. Бијќи веќе, веќе се вади многу музика, многу нова музика Има, и многу, да. сврдани вака кон различни жанрови и различни артисти и поголема инспирација се добива така. Mm -hmm. А кои да ги набрам Джип и Купер многу го сакаме. Прекрасен. Можете, и прекрасен. Од, од него. А Джек Саворети, не исто така да умилен, го слушам и на албум. Што велите за а, Луис Капалди? О, одличен. Одличен, да. Дуа липа е, преслушавме. Да, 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 албумот многу не се допадна. Уикенд исто што го спомнав, мислам дека тенденциозно, ама дека е фина тенденција дури на некои од песните на Dua се земени семплови од песни од 90-ти и 80 Не знам зашто да еве на пример Break My Heart има една нова песна што е четврти, можеби пети издаден на Dua дури ме потсетува на Inexcess и Need You Tonight, има некои таква баш семплови кои што па, ги препознавам. Браво. За тоа зборам. Така. <свес> <За> тоа <свес> <за> тоа <свес> с... е семпл <свес> од Inexcess. Баш ги препознавам тие звуци да речам, така некако. Да. Па тоа е добар таргет, значи се свиѓа и на тинеджерката што ќе игра и на мајка и шо има 45 години и во месено време било Венексис. Да. Добро, меѓутоа да, дефинитивно ако можеме да забележиме квалитетен успех кај бројни овие артисти, тоа дока нели радикално никогаш ги менуваат своите стилови. Ду Дуа Липа се сеќавам пред 5 години кога започна со семена започна со една поинаков нели израз, Преку, не израз. Да, нели тие со работки со диджеј Скиминја сега сосема нели го сврте вниманието да речеме кон луѓето кои што можеби се носталгични на тој ретро звук. Верувате во тоа дека можеби ќе се направи а, како како кажа мој другар чистилиште, музичко чистилиште, дали ќе се направи бидејќи убаво спомена и Марија. Сега се случува таква експанзија на мас продукција, дури не можам да пратам што се случува нели се и многу е лесно нели денес артистите достапно некако да си ја таа музика без притоа да имаат можеби за себе некаква продукциска менеджерска кукија, така, натаво, и така натаму и притоа добро да оди. Го оправдувате тој дел или мислите дека ќе се случи тоа некакво чистилиште па ќе се вратат на работите во нормала, некако да испливаат работите и да се случи таа некаква, не знам како да кажам, меритократија, сите да бидат како што треба во своите делови на општеството кај што се делуваат, да не биде се изм... испомешано па така и со музиката. Мислам дека еден правец има, there's way back а, сега само на нов начин ќе дојде до истото што, што ти го кажа. Сега селекцијата е огромна. Mm -hmm. статистиката колку песни на ден се вадат? 2500. Сега веќе зборуваме за 30. Дневно, да. да. Говориме нели генерализираме глобално. Глобално, да, на да, глобално ниво. 30 на ден. Така да сега селекцијата е огромна, меѓутоа да. како да вртиме 95% од тие се некои еднократни проекти што луѓе само имаат лесен достап до овие стриминг медија и си објавуваат по нешто чисто ради лична сатисфакција. А на крајот на денот пак така, ќе се сведе на тоа дека времето е единствено мерило за музиката. Има некој... континуитетот. Да. Китари... Uh -huh. Да, Некои да. хитови што се моментални, а кога ќе има континуитет, како што ја спомна Дуа Липа или сите другите артисти, кога не ќе биде на сцена 5, 10, 15, 20 години, тие и ќе еволуираат со својот звук, а и секогаш ќе бидат доволно свежи и доволно допадливи за некоја uh -huh. поширока Независно Комит. од возраста и тоа што предходно правеле како музика? Не, него зависно од нивото на квалитетот кој е целата и сакаат да го постигнат. Uh -huh. uh -huh. Бидејќи знаеш што имам чувство дека сега забележам многу од музичките артисти како да не сакаат да прифатат дека нели влегуваат во една позрела доба, да речеме јас и вие сме растеле со музиката ќе ја земам за пример Мадона, uh, која што некако јас верувам дека диверзитетот и тоа што има шаренило на музичката сцена и тоа што храброста може да забележиме како што Мадона го правила Синди Лопер, Девид Боуи, Куин и така натаму, некако може би не со се 200 сега на 65 години да гледаме Мадона во, во када и така она пропагиране или некакви идеи како да се заштитиме од пандемијата, не со 200 некако ме разбирате што сакам да кажам. За секого подобно него треба на твој начин да се изрази. Меѓутоа, дали мислите дека да речам таа голотија, пластични операции и така натаму ќе доминираат во светот или повторно ќе се вратиме на квалитетот на, на музиката? Тоа ми е мака некак како од ваш аспект да го дефинирате сето тоа? Јас mm мислам -hmm. дека публиката е секојаш поделена. Дека секојаш има таргет за едното и за другото. Се не може да ме плашиш вака ја таман напри пластична операција, не дека ќе ја шкаја. Това е спорам шо ја наполи пустава, ти се ја ми викаш ќе помина бранот, значи джаве било се Се договоривме да, говорив ме јаке ролки. Јас се шкијам да ми садат коса. <laughs> не насмеја. Не, не најто, никаква, апсолутно мислам дека денес е погрешно било што да се осудува. Мислам дека тоа е најпогрешната формула секој од нас да гледа кон некого се осуда. Меѓутоа, мислам дека нели треба да ги прифатиме годините и кога ќе погледне бидејќи со моја внука, кога правев пред последниот период една ретроспектива на, артисти, и ми ја пушта Пола Абдул пред некој период, ми пушта песни кои што, не знам кој ми го пушти исто, како артист кој што ја фасцинирал. Брайан, не, а, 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 О, сега, бран, бран, Бери Уайт, пардон, Бери Уайт. Сакам да кажам дека и нови генерации знаат да забележат што е квалитет во музиката. Некако имам чувство дека како да доминира таа голотија, тоа, тоа не ми се допаѓа, може би субјективно кажувам, премногу, знаете, кога... Историјата кажува дека секогаш работи да доаѓаат во бранови. Uh -huh. Така да сега е некој пик на голотија и пластика, Ама мислам дека нема потреба толку да се анализира тоа затоа што ќе се искристализира за некое време. Што е тоа што ќе остане како талок? Mm -hmm. Секогаш останува некој талок од музиката во годината ќе има 100 хитови, меѓутоа 10 ќе останат што и по 10 години ќе се пеат по родендени, по кафани, по што да yes. е. Така да тоа ќе биде ирелевантно како го спото, дали некој има пластик или не, ќе се сведе на тоа дали музиката предизвикува некое силно чувство кај слушателот. Ако има голотија во комбинација со квалитетна музика како на пример Мадона, тоа што она останува после долго време. И на Мадона и личи, може не и личи на некој рендом 65 годишна особа. Да, не Ако некој треба да прави будалаштини, тоа дефинитивно е Мадона, бидејќи она секогаш застапувала некоја ексцентричен пристап на на изразување, uh -huh. на себе изразување. Uh -huh. Uh -huh. Така да не изе конкретно, не изе личи. Ја иземаме yeah. од листата. Да. Не, абсолютно. На да, навикнале така да гледаат. Да, абсолютно да не бидеме контрадикторни, не треба воопшто да гледаме некој како сосуда бидејќи ако некој има направено е, е, некаква провокација и, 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 била добра на сцената, тоа било дефинитивно Мадона. Ако гледаме нели од почетоците на 80-тите и Да, одличен аспект само кој до каде е спремен, треба да се сосека да. Да, еве размер, да, како... мислам дека сите да сме фасиниран да, да речеме од Дженифер Лопес која што на своите 51 години имаше настапи и изгледа поле од моите 30. Апсолутно. да не забораваме настапот последен кој што го имаше со Шакира на на Супербол, нели тоа беше ретко убава прилика да се да се погледат две дами на на оваа сцена. Него кажете ми да. ми сериозно ќе трпи ли новата музика и ваша продукција некакви промени, ќе се вметнат некои нови звуци, фузија на нови звуци или останувате можеби на Но на она што некако е препознатлив белег на Nike, иако не може да кажеме дека немало и кај вас нели варијации во поглед на полето на музиката. Се си праши, <laughs> се си одговори. Се <laughs> си <laughs> се си праша. Монолог. Кога си ги знаеш одговори. Да. <laughs> знаеш дека нас јадрото секогаш се задржува некој пече што го имаме меѓутоа да, мислам дека знаеш и ти и публиката особено од кога сме во оваа во оваа формација која сме јас и Марија оние што го носат главниот збор на на, на бендот и на настапите а, многу сакаме сами да се провоцираме и да се ставиме во нова во нов енвајрнмент во нова музичка околина и да видиме како ние ќе како ќе не предизвика било кој нов стил и како ние може да го имплементираме во нашата музика Йасно. Така да тоа што сеја го гледаме позади, а не слушаме, ќе има дефинитивно некој флевер што не е многу-многу до сега застапен во нашата музика. Јасно. Колаборации со работки ќе се вклучат можеби во новиот, новиот, новите едиција на хитови или? Да спомине коронава сега, не смееме да се приближаме. Да, не смееме да, да правиме физички размени што се вели па дури во тоа во тоа студио. Не, се шегував на самиот почеток, се надевам дека нели ќе се олабава и кај нас работите полека и ќе може да. сериозно. Знаеш, сакав многу денеска да да представиме нешто во живо, меѓутоа ќе ве да работите. Ние кажав на на нашите пријатели денеска кои што наследат на Телма дека ќе се потсетиме на бројната ваша дискографија. Тешко може да се издвои од тоа што имавте направено. Меѓутоа се надевам дека Може би последниот период ке направите некој вие карантинско видео. Останавте. не останавте должни со карантинско видео. Ле... Обавезно. Ке спремеме нешто. Супер. Марија Бојан, супер. Ептен, од срце знаете дека подршка секојаш се имате и, и приватна како пријател и, и професионално секојаш каде и да сте што, што правите. Знаете дека секојаш сакаме да го понудиме за публиката. Ред останавме, може би, нели, кои што промовираат македонска музика. меѓутоа, да се надеваме дека и тука ке се случи експанзија. Не се даваме. Не се даваме. Браво за културните музички работници. Ништо ве поздравам, останете ми во добро здравје. Наскоро се слушаме повторно Стал. и чекам нотификација, музичка нотификација дека имаме нов сингл за да можеме да го представиме за за публиката. Многу наскоро. Па наскор. на паканата и Поздрав за цела екипа. Ве прегрнувам, убав ден. Чао, чао. Исто, да, чао, чао. Да. Марија и Боја, iQ, еве уште едно убаво музичко патување со преработката на Јаномори. Потоа говориме, како што кажавме, малку повеќе со Стефанија Насеска, која што беше една од мојните дизайнерски или имиња, кој се представија виртуелно на 21. издање на Скопје, Скопскиот моден викенд. Така што, во продолжение, iQ, па потоа идеме и разговор со Стефанија. Io non mori, io non mori, io non mori, io non mori. Се дружиме денеска со музиката на нашите музички артисти, виртуелни денес кои што ги вклучиме и IQ. Уште до крај имаме уште еден номера за кој што ќе се подсетим пред да одиме со нели здравите навики и совети кои што денес ни пристигнуваат од нашиот Јосиф Дамјанов. Има многу убава а, прилика оваа медиумска платформа секогаш да ја искористиме за да дадеме поддршка на генерално македонците кои што работат независно во кој сектор или која гранка. Меѓутоа мора да признам дека драго нешто оваа платформа ја користиме Plus, да ви понудиме нели едно пријатно искуство секако нели во а, овие 90 минути само во моментот се изгуби тука сме Стефанија беди така <laughs> и а, една работа што е интересно дека преку оваа платформа покрај тоа што вие се запознавате и ние запознаваме прекрасни македонски музички творци мора да признаам дека малку што имав прилика да прочитам за а, нашата модна дизајнерка Стефанија Насевска е дека навистина таа ага, го има еден од најубавите најуспешни кам камбек или камбеци на, на самата сина и тоа апропо 21-то издање на Скопскиот моден викенд во непосредно, непосредно предализаме во во студио во живо ја, ја прашувам дали само се случи бидејќи не бев веројатно поради многуте настани кои што се беа стопирани така натаму не бев информиран дали се случи или не се случи нели модниот викенд меѓутоа нели како и многу е, проекти кои што беа некако адаптирани виртуално, така се случило и со модниот скопскиот моден викенд. Како што кажав, камбек на сината и на вистина Стефанија е еден одличен пример кога ќе го добиете всушност она неопходно можеби аплоз или поддршка од э, различни луѓе ширум светот и тоа се ќе се препознае ќе се представи официјално и пред македонската публика апсолутно нешто што се што е неговата модна сцена така што ќе го патиме и јавно за Стефанија аплаузот. Воопшто мора да откриеме на работа Стефанија. Кога се слушнавме ми вели ми велиш дека си дома во една семена идила и ми вели дали ќе пречи ако претрчуваат внуците и некои семени членови. Јас велам напротив, тоа би било многу симпатично да, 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 го видиме на каков начин ти ги поминуваш може би овие денови на самоизолација и ако, нели се тоа е прекинато, меѓутоа нели се штитиме. Стефанија, пак монолог, јас никогаш не запирам со зборење, меѓутоа ќе ти честитам за камбекот и работата која што е понуди нова 21. издание или поточно новата колекција Candy Love. Ти благодарам за честитките и премногу ми е драго што сум дел и од вашата емисија честитките се, се и поддршката обострани, тоа ми е многу драго. Јас повторно ќе кажам дека имаме прилика преку оваа наша платформа на 90 минути да запознаеме на вистина луѓе кои што, кои што работат. И кога малко најдов нели, на, на, твојата, на, на твојата биографија и портфолио, најдов на нели, бројни соработки и особено нели, интересен беше фактот тоа што а, дека прекинуваш со работа на собствениот бренд кога заминуваш нели во Соединетите американски држави на повикот тамошен бренд за тоа што ќе те прашам. Меѓутоа како си ти периодов како сте по домче, што се случува а, да речам пост фестум нели модниот викенд во во Скопје. Се уште средувам впечатоци. До сега, значи, имам најголем фидбек од сите моите сегашни представувања на на моите колекции и сум премногу задоволна за истото. Поддршка од поддршка да доаѓа од сите страни, како од пријатели, од семејство, од луѓе кои ме следат, кои ја следат мојата работа, така и од медиуми. Да. Овој период по дома а, малку сме Uh, повторно работно расположени, uh, овој пат со, заедно со внуците сум работно расположена, бидејќи... Да ги спрем... поздравиш и бакнеш од целиот инаш. Ако така дека може да излезат и спремни Ма, се и тие. Ама, абсолютно <laughs> ќе биде задоволство да не запознаеш со кој... Евен... Ајде, ајде, доај Како, кои се нивните имени, само да ги поздравиме? Галина, Галина и Лука. Галина, Лука, поздрав како сте мора да признам дека убава фотографија правите сега. Во момент морам морам овакво да исклучам слушалки за да може и тие да те слушнат тебе. А ајде на момент да. А слободно ми поздравете ги. Галина и како рековме? Лука. И Лука поздрав. Дали е, дали е, е, е. уживате дома? Да. Супер, супер. Нисто денеска ќе дадеме честитки аплоус за за Стефанија. Ќе имаме прилика денес да ја честитаме за новата модна колекција. Uh, како ќе како ќе ја оцените новата модна колекција Candy Love? Ви се допадна? Но, no. Да, да. Да, тоа и тука ве спремаме некоја верзија, детска верзија на истата колекција, така да видите Candy Love Kids или Candy Love Children. Да, да, така нешто. <laughs> Супер, баш ми е драго што ги запознавме вака јавно uh, Галена и, и Алек. Ништо, кусо ја се бите прашали за инспирацијата која што ја доби конкретно за работењето на Кенилов. Меѓутоа, слободно може да останат во, во кадар доколку не им пречи. Ова, нека се нека се видат. А, uh, јас ти ставам се, а повторно слушал се. Секако. Да, можам... да можам по-добро да те слушам. Не има проблем. А, uh, инспирацијата за Кенди Лав дојде од uh, истоименот свеќе, Кенди Флауер, кој ги носи боите на колекцијата, поточно розевата боја. И исто така дојде и од тоа што сметам дека светот има потреба од споделување на љубов. Енаставно... Во енормни количини. Во моментот дека говориш, ја гледаме таа нова колекција и потем ке те прашам покрај тие прекрасни свежи бои кои материали беа користени со оглед на нели, ширењето на, на љубов, тоа што ја испрекеш како порека прикува во моментот модна колекција која ќе ја гледаме. Потем одлично изгледа, мора да признаам Ви благодарам уште еднаш. А инспирацијата како што кажав, да, светот има потреба особено во овие моменти кога влада е лудило на сите страни, кога кога ситуацијата е таква каква што е, несите ние сите имаме потреба од љубов огромна, дали од ближните, дали а, од пријатели А, мене таа љубов пораката беше испратена, љубовта ми е возвратена и затоа имам некој сметам лично јас дека имам полн повод. Боите кои ги користев се свежи, а, пастелни пред се, трендовски и едноставно се бои кои мене ми асоцираат на радост. Среќа ми покажуваат и во глобала таа инспирацијата. Одлично. Ти ме информираше дека за жал може би годинешниот скопски моден викенд нели не го имаше физичко издание со публика каде што тоа друга нели сосема на поинаков начин ќе го ќе го доживееме. Меѓутоа Во да, точно кога си таму позади сцена, а, а, адреналинот кој го чувствуваш во тие моменти, а, едноставно те враќа во живост. Дефинитивно. Мислам, поинакво е искуството кога знаеш дека публиката специјално дошла за таа колекција и нели за тој ден и така натаму, да, да. макар да не забораваме дека Скопскиот моден викенд е единствен можеби од нели тој формат кој што ја слави модната сцена во Македонија, нели како што кажавме две децени. Многу мина како што и споделија твои колеги, независно нели од кој сектор, нели и така натаму, во случајот и од модната сцена, апсолутно е нели Потребно и необходно време да да направите и, и вие некакво дело, во случајот нели модна колекција, да имате некаква инспирација кога работите во некаква помирна база и, и формат. Меѓутоа, како беше, може би, за тебе, дали твореше нешто во, во екот на, на пандемијата, повеќе време за инспирација секогаш има? Јас? Uh, yes. Искрено можам да кажам дека пред секоја колекција се затворам во некој креативен карантин, така да и овој пат не го почувствува моментот онака како што многу мина би го доживеале так. и би и го доживеаа. Јас а, бев затворена скоро да речеме пет месеци работно, а, бидејќи во овој, овој период а, самата ситуација налагаше така да морам а, целосно само да ги изработам моделите, од модна илустрација до крајна реализација, значи се е поминато низ моја рака и едноставно затоа може може би задоволството е на ниво на кое што сега се чувствувам. Јасно. Знаеш Стефанија за за гледачите открив всушност на самиот почеток на овие 90 минути дека сме ги во нашето студио, посебно Никола Евтимов, и кога прочитав нели, за, за твоите поточно по студентски почетоци или денови, токму во Академија Италијана, ако треба нешто да, нешто да издвоиш и истакнеш од работењето заедно со, со Никола Евтимов и Росица Мршич, тоа ќе биде? Тоа ќе биде пријателската врска која остварија како професори и... А едноставно љубовта која ни ја дадоја тие како личности. А, не научија што значи моден дизајн и дека модниот дизајн у ствари е наука. Убаво дека казано. не е ништо друго. Убаво кажано. Знаеш, бидејќи кажав, апсолутно мислам дека најбога платформа за вас, конкретно на, на нашата македонска сцена е представувањето на модниот викенд во Скопје. Колку сезони до сега имаш, си имаш, си имаш представено и презентирано и конкретно дали можеби е прва ваква шарена, свежа приказна која што која што шири љубов од твоето перо. Предходно учествував веќе шест сезони пред да направам пауза во 2014-та ми беше последната колекција со азбука ја завршив. Секогаш сум имала добар фидбек, меѓутоа овој камбек некако А, може би и начинот на представување на колекцијата, би бидејќи не ревиски, со ревиски, сосем поинаков, благодарение на тимот на Моден Викинд, Милана Танасов, Света Богова, Ивановска, а, едноставно а, понудија многу повеќе во вонредна ситуација од тоа што може да се реализира. Одлично. Многу ме интересира да разкажеш за патувањето во Соединетите Американски држави. Дали може би а, прекинувањето конкретно и работата, инвестицијата во, инвестицијата, во твојот собствен бренд како Стефани Насеска беше оправдано со оглед на тоа дека заминуваш во Америка и соработуваш со некои од тамошните брендови и имиња. Малку кусо да ни раскажеш околу ова а... твоја авантура. Од заминувањето за, за, за Америка се случи стосем спонтано кога добив повик од тамошен бренд на предлог на моја драга пријателка од тука која е дизајнер на текстил. А, поминав на сите интервјуа кои следеа и едноставно се случи да заминам таму, живее во Атланта и работам, работев тогаш и се уште работам за Hot Лот, Тоа е еден нов американски бренд кој а, беше лансиран на пазарот во моментот кога јас заминав. Искуството кој го стекнав во тој момент не знаев дали е, дали да е правилна одлуката, да меѓутоа секогаш ризикувам и секогаш сум отворена за нови предизвици и решив да да го семам тој ризик. Колку време беше Се... во Америка, Стефанија? тамо живеев една година uh -huh. а, заедно со лансирањето кога се случи се да, и лансирање останато отварање на бутици јас се вратив тука со работка да продолжува онлайн значи периодот кој јас го паузирам работам за нив едноставно тамошното искуство кој го стекнав ми, за мене од огромно значење бидејќи научив како се стасува до големите зверки Uh, и можам да кажам дека денес uh, моите креации под името на Хотин Lord ги носат Холивудски звезди. На, uh, многу таа да, многу пати го кажувам, тоа е можеби звучи малку нескромно, меѓутоа uh, едноставно кога го, кога ги гледаш на нивните профили uh, дека облекле твој парче, твој дизайн, едноставно се среќен и мораш да го споделиш со останатите. Добро некој да речеме од од овие холебудски имени или некој актерски имени, кои што можеш да ги споделиш? Uh, дечките од 80-тите сигурно се сеќаваат на еден многу добар филм uh, „Flashdance“. Како не? Така, добро. Uh, Jennifer Билл, така мислам дека ве Jennifer Дженифер е главната актерка во „Flashdance“. Денс. Да, главната актерка, да, да. Која што глумеше да, потоа во Дијел Уорд и така натаму што да, некои да, серии, да, добро. Да, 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 од личностите кои носи мој дизайн и... Оливија Палермо, зверка во модниот свет, блогерка, инфлуенсерка, исто така носи мој дизайн и така да сум пресрекња. Секоја чест. Убав, убав податок да дознаеме. Добро, уште нешто не само кон, кон, крајот би те прашал. А, што доби како созревање, може би, вака, како формат на созревање во, во Америка, со оглед на тоа дека ако направиш некаква паралела, Јас верувам дека Америка е мислам дека нели за за секој од нас можеби некаква Uh, не знам земја каде што нели ги имаме Сига, нашите соништа да, да, uh -huh. да, да, точно а uh, знаеш што можноста да напредуваш таму и од нула да стасаш до кула што би рекле народски uh, е многу поголема за разлика од тука uh, едноставно потребни ти се само контактите кои што ќе ги uh, најдеш нелика ако да, имаш ти многу лесно се тие контакти не е како кај нас да треба да издиш некој си страшно трнали пат uh -huh. па да да успееш да стасаш до работа. Uh -huh. Таму е полесно, едно се отвараат бутици, се отвара има шоуруми, има баери, има сајми. А сум била дел од да речеме а, од најголемите сајми модни светски сајми во Лос Анџелес, во Лас Вегас и во Њујорк Magic и Couture. Така да Само ги изложуваш твоите парчиња и доколку се добри и квалитетни самите пронаоѓаат, не мора ти да ги варат. Секојаш треба малку да се подразмислиме, 21 век сме, не би требало да отстапуваме од, от, да речеме, нели, вакви прекрасни приказни а? и непотребна Што? хирархија да, да се создава во нашата обштоста, кога можеме сами да бидеме една земја како за, како за пример и притоа, нели, а? да речеме, нели, ментално да се, да се движиме во, во, нели, во таа линија. Малку подолг е патот тука кај нас, меѓутоа кога ќе се ослободиме ментално, како што кажа ти, онака кога ќе кога се слободиме од сите бариери со кои се соочуваме. Апсолутно, сме... мислам дека ние сме собствени Пато... uh луѓе кои што сега ги правиме тие собствени сопки нели како да сме некако се чувствуваме загрозени или инфериорни дека некој е подобар во нешто а, не, а заслужуваме да бидеме само една заедница тука мислам дека заборавена многу повеќе тимската работа говорам нели ако еден тим се соедини со друг тоа може само да биде нели еден успешен проект а кога би ги тргнале биде... Да настрана бине... сите тие работи кој е подобар зошто е подобар мислам тука е краток и кревок животот да ние размислуваме така непотребно а треба да не се надпреваруваме меѓу себе а, едни меѓу други туку да се надпреваруваме со самите себе си според мене а, ако јас овој пат сум извала добра колекција ќе се спремам нареден пат да извадам уште подобра колекција а не мојата колекција да е подобра од колекцијата на мојот на мојот колега или колешка А едноставно мора да се поддржуваме како колеги, како дизајнерите, така и останати сите кои се вметнати, тоест кои се вклучени во модната индустрија. Јасно. Ма, Немаме малку примери во историјата на човештвото кога нели посебни индивиду или групи поединци нели прават Абсолютно една инвазија во поглед на некој бренд и така натаму, така што верувам дека ќе учиме нели од од твоето лично искуство. Само да на крај каде го гледаш својот бренд и како ќе се развиваш во иднина како моден дизајнер? Кои можеби се твоите визионерски способности и гледања од сега? Полека. А, да, да, точно полека <laughs> по полека подалек. Себе си како име и како бренд се гледам пред прво на европскиот пазар, по покасно и може би на американскиот пазар. Може би американскиот пазар веќе имам некои контакти, меѓутоа поголем предизвик ми е европскиот пазар. за сега во блиска еднина планирам продолжување на соработката да со модниот викенд Скопје, а, каде што ќе настапувам а, се надевам дека ќе настапувам секоја сезона, веќе во глава имам идеи за новата колекција, А и така мислам дека а, с, би била само со овакви мои размислувања би одела само напред и полека би стасала и а, по светските модни центри. Супер. Многу ми беше чест што барем на овој начин виртуално те запознавме и јаси и целата публика во моментот кој што е на Телма. Ти благодарам за вклучувањето. Поздрав до Галена и и Алек. И вие цело семејство? Лука. Лука, пардон. Лука, со имиња никогаш не стајам добро. И да. посакувам за, за скоро време да се видиме и да те поддржиме на, на уште една твоја модна колекција. А, благодарам премногу што една за поддршката и за поканата да учествувам, да бидам гостин, виртуелен гостин кај вас. А, се надевам и јас дека за скоро ќе се видиме и во живо и дека ќе се направиме добар муавет и во живо. Абсолютно. Стефанија, уште една шуба остаток од денот, се слушаме наскоро и секако во прол расположение. Ке најавиме дека ќе се дружите со нашиот Јосиф Дамјанов. Прашање одговори секоја среда во 90 минути на Телма, да не должам многу да него искористиме неговиот термин, само ке споделам дека ќе се подружиме со уште еден втор блок реклами, а веќе ЦЦВ пречекува во утрешното издание. Заедно секако се гледаме веќе од вторник Македонија. Толку од мене. Чао, чао. Добар ден, добро дојдовте во уште едно издание од рубриката Прашање и одговори со Јосиф. Традиционално знаете, секоја среда се појавувам со вашите прашања и одговорите кои што сум ги нашол во окуларите и нормално медиумите кои што објавуваат релевантни научни медицински трудови, особено важно во, во овој период и понекогаш дури на вистину, овие денови некако се дури се запрашав во, во, завчера некако ми беше и дури срам и осеќам винашо па некогаш знаете зборувам за теми за исхрана во ситуација кога можеби ни требаат едукации на многу по важни теми за самосвест за тоа како ние меѓу нас треба да направиме многу подобар систем отколку да размислуваме за тоа како само личниот системи и а, тие себични потреби да се ги задоволуваме се надевам дека е во овој период на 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 вести кои што не се баш најдобри ќе го искористиме за секој од нас да да малку подразмисли за неговиот личен придонес во тоа каква какво општество и колку здраво општество креираме околу нас. А, за денес ја имам пет а, одговори на прашањ... на ваши прашања, секој од вас кој што сака да направиме интеракција а, може да ме најде на Инстаграм, кај што најмногу тоа го правиме, Ask Киосиф е моето корисничко име коуч Јосиф е корисничкото име кое што го имам на Facebook, броевите на телевизија Телма исто така ви се на располагање, вие изберете го тоа, а јас ќе изберам од каде ќе ви ги најдам релевантните информации. А прошлата недела застанавме со со две прашања, едното од нив е од Марко кој што праша Дали во врска со прашок за пециво, што е за нараснување, дали е добро да се користи како додаток во месо или исто како да јадам месо со лепот од страна? Марко, не е воопшто исто, затоа што прашокот за пециво е на еден начин агент, кој што убаво и ти пиша, се користи за да а, направи хемиски реакции, кој што ќе направат да тестото нарасне, затоа користењето во месо, конкретно во мелено, ако а, сметаш, ако ти помага за да подобро се врзе, може би, а, чистото месо, како што се, не знам, чисти парчиња на а, мисиркино, мислам, ми кажате дека користиш, или било какво чист протеин и месо кое што сакаш да го сомелиш и да си направиш, може би, а, бургер или кјофтинја и така натаму, можеш да користи ако ти помага за а, да го ја држи смесата заедно, но воопшто не нема да загрози или да го поистоветуваш исто како да да а, јадеш леп и ако се користи нели најмногу во во белите пецива. Така да имаш слободно зелено светло да си го додаваш ако ти а, помага. Или го има има следното прашање, вели а, минатиот пат зборуваше за мултивитамини како На неодржлива стратегија за зголемување на апетитот, но што е со мултивитамини и апчиња како опција за подобрување на имунитет? Или за ова некако јас сум инспириран периодов и на моите профили еве на на Инстаграм конкретно, доста доста зборувам и споделувам за овие работи, затоа што сметам дека луѓето некако отидовме у у крајност која што изгледа да ние на дневна основа успеваме и сакаме да си ги Переме гревовите кои што ги правиме во текот на денот, користејќи суплементација и особено мултивитамински апчиња. И луѓето често знаат да користат од сабајле да си земат, не знам, витамин С, Б комплекс, цинк, магнезиум и така натаму и да имаат чиста совест за во остатокот од денот да може да си прават и грешки и да јадат процесирана храна, мислејки дека па добро од Сабајле си превземав јас некои мерки и придонесов и донесов некаква вредност во моето тело, но тоа не изгледа така. И многу научни студии зборуваат за тоа дека оувернутришен, односно прекумерното внесување на витамини и минерали, напротив, може да биде да го загрози имунитетот. Затоа што, на крај на денот, имунитетот не се сведува на... на е, три витамини или три минерали или на неколку продукти. Тоа е многу комплексно нешто и науката не за джабе многу троши време и се уште, мислам, и, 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 се уште малку се, се знае и тек е, што се вика сме, сме изгребале површината на таа тема. Имунитет и, дигести, и дигестија, кај што најмногу од имунитетот се смета дека, дека се создава и се, се ојачува. Uh, така да, еве дури една научна студија ќе ти ја цитирам која што зборува за тоа дека а, uh, најважни микронутриенти за имунитетот се цинк, селен, железо, бакар, витамините А, С, Е и Б6 и фолна киселина uh, и помагаат и влијаат на подобрување на имунитетот, но а, исклучиво треба да ги користиш и да внесуваш суплементи за витамини и минерали за кои што си сигурна дека ти се дефицит. Затоа што е многу лошо да ти не знаеш прво што ти е дефицит, а да внесуваш витамини и минерали затоа што може би совеста ти е, ти е почиста така и се осекаш подобро и имаш некаков пласиво ефект. Затоа што истата научна студија говори за тоа дека вели, овернутришен And obesity also reduces immunity, што значи дека прекумерната внесување на, на хранливи вредности, витамини и минерали, а, исто како и дебелината, влијае на намалување на имунитетот. Затоа, а, овде зборуваме за баланс на практикување а, на добри навики појада ок редовност на оброци, на вода, она што сметам по мене дека е најдобрата стратегија а, и во таа стратегија голема е веројатноста дека ќе внесеш се што ти треба за да може телото да го ојачи имунитетот, бидејќи во имунитетот важните се многу и протеините, Важните се особено растителните влакна кои што се повеќе трудови научни зборуваат да дека внесувањето на растителни влакна особено на оние растворливи растителни влакна иницираат на подобро создавање на интерлеукин 4 тоа еден протеин кој што па помага за размножување на би и, и на б и Т клетките кои што се од исклучителна важност за имунитетот и при тоа подобра конверзија во плазма што денеска еве знаете и често затоа што се зборува за за еве вирусов кој што е најактуелен е, знаеме дека во дел од пациентите се користи така крвна плазма од веќе оздравени луѓе за да им помогне во јачање на имунитет така да е, ако мене ме прашуваш јас сметам дека на страна од мултивитамините многу поважно нешто е протеинските внесови а, Омега-3, во, во соодност како е со омега-6 во телото, затоа што ако има повеќе омега-6 од омега-3, голем проблем, тоа е многу про воспалително, про воспалителна стратегија и исто така растителни влакна. Јас би ги извоил тие три како најважни. Значи, протеини, влакна и и омега 3, но тоа не значи дека све ова треба да се исклучи, затоа што еве, зборувавме и пред малку и кои витамини и минерали се важни, но повторно не се трупајте со мултивитамински апчиња, особено не со едно нутритивните, затоа што И сте виделе реклама дека цинк влие на имунитетот. Да, ама ако го внесуваш доволно и притоа внесуваш мултивитамински апчиња, повторно влијаеш на имунитетот, но во негативна насока. Така да не се залетувате со, со а, овие работи. Филиповска со долна црта В, а, вели дали райс кекс е добра замена за леп или воопшто не. Uh, rice cakes се оризови галети, за оние кои што прв пат може би го слушате англискиот термин. Оризови галети се оние како стиропор што изгледаат, кругчиња кои што често ги, ги има доста по, по маркетите или квадрати а, uh, значи не е замена за лебот, uh, и е подобро од лебот, али има една конфузија која што мислам дека ја имаш во глава, а тоа е дека uh, луѓето бараат замена за продуктите во нивниот живот за кои што сметаат дека им придонесуваат да се дебелеат. Јас тоа најчесто го гледам кај, кај клиентите и луѓето со кои што работам. Што значи тоа? Обично луѓето, поради нередовност во исхраната и лошата uh, хранлива вредност што ја добиваат односно не ја добиваат во текот на денот им придонесува попладне околу ручек и после ручек големи напади за и кризи за висококалорична храна. И таа висококалорична храна често знае да се изрази како криза за благо или криза за тесто. И кризата за тесто обично луѓето ја окривуваат како причинител за покачување на килограмите, што воопшто не е така. Првиот кривец сте вие, затоа што дозволувате да а, се појави кризата. А второ, нормално е дека не може да избегнеме ние, не може да ја победиме природата на телото и секогаш кога ќе има криза, ти може ќе стискаш заби неколку денови, но ќе дојде денот кога ќе подклекнеш на тоа и повторно ќе се вратиш назад и ќе јадеш а, брзи шекери, висока калорична храна, бидејќи тоа е потреба. Затоа прво нешто што јас би ти рекол е да ја тргнеш потребата, бидејќи а, потребата се, се тргнува со тоа што ќе имаш појадок у првиот пола сат до саат од будење и ќе имаш редовност на оброци. А, пак речам, тоа е стратегија која што јас ја практикувам и која што верувам многу. А, и затоа кој ќе се јави под, а, мислата за леп, е многу полесно ти да, да не изедеш затоа што на прво место ја немаш потребата. Бидејќи веќе нивото на шекерот во крв ќе биде во нормални граници во текот на целиот ден и нема да ти се појавуваат тие кризи. Тука е првото решение, а второто решение Uh, повторно, лебот не е кривец. Кривец е тоа што, па ги да речам, најчесто внесуваме доста големи количини на, на леб кога ќе кога ќе седнеме прегладнети. Затоа не се прегладнувај и не се плаши од лебот, не се плаши од ниједен продукт, бидејќи нема продукт кој што дебелеја или слабее. Има само навики кои што дебелеат или слабеат, или подобруваат имунитет, или расипуваат, даваат или одземаат енергија во телото. Многу е а, uh, едноставно, но, па га да речем, не е лесно, бара Континуитети и обврзување. А, Лидија, вели ме интересира конкретно за проја, палента и чија пудинг, како опција за ужинки и исто така употребата на ракчиња. Во кој оброк е најдобро да се јадат и во кои количини? А, Лидија проја палента чија пудинг да супер се за ужинки. Ако еве гледаме у кој дел од денот може би е подобро, јас би ги ставил у првиот дел од денот, кај што е нормално и ние а, секако во првиот дел од денот сме поактивни ние луѓето, најчесто. И затоа пројата и, а, и што ме праша и палентата се а, продукти кои што им се у, у поголема основа јаглехидрати, па е подобро да ги имаш нели во овој дел од денот, у првиот за да до крајот на денот се се искористат а, во активностите и во трошоците на енергија. Чија пудингот ти е одлична опција, можеш да го имаш во било кој дел од денот горе доле а, и као прва или втора ужинка, зависи колку меѓу оброци и ужини ги имаш. И ракчињата, секако, одличен продукт, морска храна, изворна омега 3, а, така да можеш да ги користиш ако сакаш и за вручек во комбинација со не знам, ете, а, шпакети, оризи, компири и така натаму или во опција а, како вечера, а, и ние знаеме доста често да да приготвуваме дали ракчиња, дали можеби лигни и слично и го правиме тоа со зеленчуци. Значи, обично на вечер избегаваме да а, м, додадеме извори на јаглехидрати као паста, као ориз, као компир, бидејќи сепак нели зборуваме за тоа дека сме попасивни веќе во тој дел од денот и нема потреба од такви извори на енергија. Така да, супер ти се сите избори и еве, кој е моје мислење за кога да да ги ставиш и Горан Вранишковски го има последното прашање, вели дали недоволно внесување на јаглехидрати може да дојде до главоболка, губење меморија и слично. И колку грама треба да се внесува дневно. Горан нема правило колку, има една општо прифатена формула, вели некаде 40 до 50% од калориските потреби дневно треба да отпаѓаат на јагле хидрати. Или во превод, ако не знам, ти имаш а, потреби калориски у денот 2000, значи твоето тело бара 2000 калории, ако 50% од тие калории треба да ги ставиме на јагле хидрати, тоа значи дека има значи 4 калории има 1 грам, 500 грама ти требаат на јагле хидрати у денот за да ете. Ги ја запазиш таа формула, но тоа е многу генерички, уопшто не е не е тоа за и применливо за секого и адекватно за секого затоа што ние луѓето имаме различни метаболизми, различни историја, генетика, физичка конституција и композиција, активност во текот на денот, обврски и слично и тоа е многу многу општо кажано. Затоа јас не би ти рекол да се замараш со тоа, ниту па да се плашиш дека јаглехидратите аа недоволното внесување ќе ти прави главоболка, ако е тоа често, тогаш ја бите Ба би би те советувал да видиш дали вода може би не се доволно, со сол да не си премалку или да претеруваш со јадење. Ако ти се случува главоболка после секој поголем оброк во тој случај, најдобро е може би да се обратиш на лекар и да не нагаѓаме овде, но дефинитивно не малку те јаглехидрати нема да бидат проблем воопшто за главата и за мозокот. Дури има научни студии во многу рани фази кои што зборуваат дека ниско јаглехидратните диети помагаат при Алцхајмер или епилепсија. Но тоа е се уште рана фаза. Така да, Горан, тоа е, тоа е мојот одговор за твоето прашање, кое што воедно беше и последно за денеска. Фала ви што ете, придонесовте да донесеме нова вредност и да одговориме на поразлични прашања од минатиот пат комуникацијата, ја, знаете, аз Киосиф на Инстаграм ќе ме најдете и до следната среда имате можност и рок да, еве, искоминицираме и да а, ми поставите прашање до тогаш ви посакувам здрави животни навики, многу свест овој период за тоа што ние придонесуваме кон општеството и колку здраво општество ќе креираме и се разбира убаво расположение и ден. Чао чао.